Добра ви вечер, драги мои, добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Се надевам дека сте подготвени, сте ги уплатиле своите седум среќни броеви за вечерашното коло. Знаете дека нашата седумка во овој период изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. А доколку сте се вклучиле и во играта Џокер, тогаш уште на самиот старт да ви соопштам дека нашата Џокер премија вечерва изнесува над 4 милиони 700 илјади денари. Е, па можеме да започнеме со извлекувањето. Тука ни се тројцата членови на нашата комисија кои што ќе се погрижат за регуларноста на истото. Добро вечер и добре ни дојдовте. Господја Елена Стојмановска-Тортевска е вечерва во улога на претседател. Дали е сѐ подготвено, господја Елена? Така. Добро вечер. Во име на комисијата би сакала да ве известам дека сите услови се исполнети и може да го започнеме и ова наше извлекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме со најновото издание на Лото 7. Веднаш после краткиот џингл можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. Така, можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 87-мо коло по ред е 2 милиони 619 илјади 390 денари. Има одиграно 87.313 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 309 илјади 695 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне во секој миг. Топчињата може да паднат токму сега. Драги наши лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Го извлековме првиот број, тоа е бројот 13. Првиот лото број е бројот 13. Често извлекуван број во Лото 7. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Следниот број е бројот 5. Заокружете го бројот 5. 13 и 5. Одиме понатаму. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. Продолжуваме со четвртиот лото број. Следниот извлечен број е бројот 4. Заокружете го бројот 4. Веќе имаме добивки со четири погодоци над 50 четворки. На ред е петиот број. Следниот број е бројот 19. Го извлековме бројот 19. Овој број ни донесе сега за сега седум петки и многу добивки со четири погодоци. Шестиот број е бројот 21. Заокружете го бројот 21. Две шески. Многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште само еден број до крајот. На две места се чека само еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 2. Заокружете го бројот 2 и овој број ни носи што? Уште неколку шески. Вкупно имаме пет шески, како што гледате немаме седумка, имаме многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 13, 5, 29, 4, 19, 21 и бројот 2. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 4, 5, 13, 19, 21 и бројот 29. и можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме пет добивки со вредност од 51.546 денари. Со пет погодоци имаме 132 добивки со вредност од 1302 денари и со четири погодоци имаме 1502 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло играта за седумка вредна 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите, се разбира, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, се селиме во Штип, во нашето среќно место и да го проследиме прилогот, се разбира, кој што го направија нашите колеги токму од Штип, да видиме колку штипјани играат игри на среќа, колку веруваат во игрите на среќа и што ќе кажат за оваа наша лото игра. Среќата никого не чека доколку не играте Лото 7 на Државна лотарија на Македонија. Старото правило најдобро го знаат играчите на најпопуларната игра во Македонија. Па треба ливче да уплатиш. Ја кај мене само среќа ми доаѓа. Потребно е да се уплати па да се добие, иначе како ќе добиеш? Државна лотарија на Македонија никогаш не им останала должна на верните играчи и нуди голема палета на можности за среќата да се појави на повеќе врати. Дали играчите знаат на кој сѐ начин можат да се состанат со среќата? Па има и лото, има и грепки. Лото. Е, па ти ја лотото само имам два пати, три пати петка добивано. Огромната можност да бидете среќен добитник е голема, а единствениот пат до неа секогаш е Државна лотарија на Македонија. Поздрав до штипјани, а јас се надевам дека следната голема добивка ќе биде токму во Штип, затоа верувајте во игрите на среќа, дајте шанса на среќата, се разбира, отидете до најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија, купете си некоја инстант грепка или пак уплатете ги своите седум среќни броеви. 10 милиони денари изнесува нашата премија во овој период, сума гарантирана од Државна лотарија, но тука се нашите инстанти, инстант лозовите кои што ви даваат шанса да си освоите навистина фантастични премии. Ќе ве потсетам само дека со инстант лозо Домесладок дома можете да освоите стан во Скопје, со инстант лозо Дијамант можете да станете добитник на 300.000 денари, со инстант лозот Фрути можете да освоите 400.000 денари, а со инстант лозот Урбан Стил можете да станете добитник на електричен мотор. 1 милион денари можете да освоите со нашата инстант игра Макси Златна рипка. Исто така 1 милион денари можете да освоите со лозот Остров на скриеното богатство, а со инстант лозот Бинго можете да си освоите 600.000 денари. Ете, накратко, тоа беа најголемите добивки кои што ги нудат инстантите на Државна лотарија. Не заборавајте и на играта Лото 7, оваа игра ви ја нуди најголемата премија, 10 милиони денари сума гарантирана од Државна лотарија. Тука ни е играта Џокер, која премија која што се зголемува од коло во коло. Веднаш за кратко, односно, ќе дознаеме колку изнесува премијата на Џокерот за вечерашното извлекување, над 4 милиони 700 илјади денари, па можеме да се ориентираме, односно да се фокусираме на нашата Џокер игра, доколку ни е сѐ подготвено и да го започнеме Џокер извлекувањето. Затоа останете со нас. Така, ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното извлекување е 451.800 денари. Фондот на добивки е 225.900 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4 милиони 860 илјади денари. Ве очекува одлична Џокер сума, сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријателе, ви посакувам многу среќа. Започнува извлекувањето на Џокерот. Уште еднаш. Играчи, среќно! Првиот број на Џокерот е бројот 4. Ќе запишете 4. Продолжуваме со вториот број. Запишете го бројот 9. Третиот број на џокерот е бројот 8. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 8. И последниот број е бројот 3. 498383. 498383, вака гласи вечерашната џокер комбинација. Доколку ни е подготвен и официјалниот извештај, можеме да се информираме и тука како стоиме со среќата, а извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 14.826 денари. Со три погодоци имаме 32 добивки со вредност од 927 денари. Со два погодока имаме 251 добивка со вредност од 118 денари и со еден погодок имаме 2588 добивки со вредност од 30 денари. Веќе во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 4.890.000 денари. Одлична џокер сума. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата, бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат.